стомба, а листа во земјата на чуме. Во сабота на 7 јуни од 12 часот. Во Драмскиот театар, билето чини 100 денари. А можете да го најдете на касата на Драмскиот театар. Собраните средства ќе бидат наменети за нашите другарчиња од дневниот центар за децата со посебни потреби во Битола. Специјални гости на представата! Петко!